Планинарската организација на Македонија, драги гледачи, овој месец декември ја прослави 30 годишнината од своето постоење. Тоа беше повод да направиме специјален прилог во кој ги поканивме да учествуваат председателот на Планинарскиот сојуз на Македонија, другарот Киро Никовски, подпредседателот Ѓоко Ѓоргиев и секретарот Мишо Димович. Другар председателе, што се основните карактеристики на изминатиот пат од три децении? Непосредно по ослободувањето на Скопје, во декември 15.1944 година, обновена е пленарската организација во Македонија. За овој изминат период од 30 години, пленарската организација има знатни и големи резултати. Во прв ред, пленарската организација од 100 члена од формирањето на првото пленарско друштво во 1944 година, денес број преку 25.000 члена. Покрај тоа, створена е голема материјална база за услови за развивање на пленарството во нашата република. Скоро сите големи масиви се покриени со значителни објекти во кои можат пленарите да најдат престој во деновите кога вршат излети во планините. Како се рангира нашата република во југословенски, во европски размери во однос на тоа колку можности дава за планинарање на своите граѓани? Нашата република има изваредни услови за развој на планинарството. И бројката од преку 25.000 не е реална во однос на сите оние кои посетуваат планината и кои планинарат. Меѓутоа, тие можности во нашата република до денес не се искористени во онаа мера во која може да се искористат. Иначе, значителни се резултатите во однос на кадровите. Нашата организација има за цел да ги воспитава во прв ред младината. И затоа во нејзините редови денес имаме преку 75% младинци. Иако во редовите на пленарската организација можат да членуваат не само младинци, него од рождење па до смрт. Така да една од задачите е да ги воспитава младите на тековините на народно-ослободителна војна, да ги запознава со историските места каде се воделе значителните борби за ослободувањето на нашата земја, исто така и да ја јакне нивната физичка кондиција. Во тој однос пленарската организација представува неизмерен извор за јакнење на снагата за работа на работните места. Во тој однос рекреационно, таа мислам да треба да брои многу повеќе членови од колку што денес има. Благодарам. Другар Ѓоргиев, со какви манифестации е одбележен годинашниот јубилеј на нашата планинарска организација? Настојувавме со обзир на значението што го има прославувањето на 30 годишницата, која е поврзана и со прославата на 100 годишницата од формирањето на првото планинарство друштво во Југославија, во Хрватска, во 1874 година, да му дајме што по големо значение. Во таа смисла се организирани повеќе планинарски акции, од кои секако врвна беше освоја и успонот на Тито врв во минатиот месец. Поред тоа, скопските друштва организираа неколку собири на водно, студентските друштва од Скопје организираа успон на Солунска глава, прилепските друштва припремате на акција во текот на јануари месец, исто така и во други друштва има соодветни акции. Свечаното собрание беше на 21 декември, а на 22 декември веќе скопските друштва, друштвото Бистра организира еден масовен излет на водно, а друштвото Скопје Матица организира исто така еден масовен излет на планините на Скопска Црна Гора. Како ви инаку интензитетот на тие планинарски акции во годините што не се јубилејни? Па видите, ние настојуваме да имаме такви акции. Рецимо, последниве неколку години тие акции беа значајни и богати. Слетот на Јакупица, на кој беа присатни преку 1200 планинари. Повеќе такви други масовни акции имаме организирано во текот на овие изминатите 2-3 години. И можда токму на ини такви акции се гледа да планинарството живее, иако во секојдневниот живот атрактивно не можеме да го осетиме. Тука има
има елементи кои зборуваат за да планинарската организација е здрав организам, жив организам, тој живее, работи. Меѓутоа, ете, природата на тој спорт е таков да не е атрактивен, не се држи во сали, на стадиони. Нема рекорди, нема кошеви, нема голови. Тој е растурен по ридишава, по планинава на нашава уба република. Ја сметам да тие акции кои ќе се сумират, кои се согледуваат, повеќе се добива. И тоа баш и ние на извршни одбор деновиве вака инсистираме и настојуваме некој билтен да имаме некоја информација од и стварно не можат да се согледат сите тие акции кои се прат. Кажете ми, молам, колку се македонските планини интерес на планинарите од другите републики во Југославија и надвор и колку македонските планинари од своја страна одат надвор од своите планини? Па видите, имаме многу интересни средби во тој смисол. Можда другарот Мишо ќе ви кажи поиќе за тоа, али примерно нема година, ба више можда би рекол нема 2-3 месеци да не дојдат некои српски друштва, Тезар на Кемакчалан, на Перистер, овде по Јакупица. Пред две години и председателот на Планинарскиот сојуз со една група планинари одеа на кораб. Тешки услови, али се постигна успех во акцијата. Со друштвата од Косово исто така имаме вака заеднички акции овде низ нашите врвови, а нашето учество исто така е интензивно. Многу наши друштва редовно одат, еве скоро скопски друштва некои беа на Фрушка гора, одат по Словенија, нарочито Триглав, Романија, Караванки, па Романија, па на слетовите која се организират редовно, сме масовно присатни во Хрватска, во Србија, на Копаоник. Така да таа размената е доста интензивна. Ние имаме друштва кои многу активно и солидно соработуваат. И тоа, и кроз тоа, и низ тоа, ние го гледаме и таа функцијата на планинарството во развивањето на братството и единството на нашите народи, која е барем како ние планинарите си гледаме увек со песма, со веселба, која е многу ефектно развивање на братството и единството. Другар Димовиќ, дајте ни една куса слика на бројната состојба на македонската планинарска организација. Колку активни планинари, колку друштва? Денес ние во Македонија имаме 63 основни организации, односно планинарски друштва, кои се распространени широм цела Македонија во 16 града на Македонија, и во тие друштва ни членуваат, како што е веќе спомнато, над 25.000 планинари, но ние сметаме дека планинарската организација е само еден брод на морето на планинарското движение, затоа што покрај организирани акции, организирани планинари во планина се движат и многу наши граѓани, било како членови на други организации, било од своји лични желби за рекреација и разонода, тако да тоа ствара големи можности да наша организација се прошири и по број на основни организации и по број на членство. Колку посебно имаме планинарски домови во Македонија? И каков капацитет имате? Па имаме 26 домови со околу 850 легла, редовни, а број на легла во случај на масови акции може и да се зголеми по потреба. Од председателот ние чувме податок дека околу 25.000 и нешто повеќе организирани членови имаме. Можете ли барем приближно да ми одговорите на прашањето колку од нив се вистински оние што постојано одат на планини? Па ако посматраме преко број на член на подигање на сојузните маркици и на плаќање на членарина, тој број се движи негде околу 10 до 15.000 зависно во која година. И тој број углавно зависи од способноста на нашите друштва да организират што повеќе масови акции. Ви благодарам, другари, на одговорите на ова ново и краток извештај за 30 годишнината на нашата планинарска организација.
А истовремено сакам, драги гледачи, да ви известам дека целата емисија во февруари Телеспорт ќе биде посветен на нашата планинарска организација, главно на проблемите што топрва и предстојат на почетокот на четвртата деценија од нејзиното постоење.